pe do dva. Dzwoni pijana, po navika, para da me slušne mene. Веќе е 5 до 2, вие можете да предпоставите кој е наш денешен гостин. Секогаш успева да ни изненади со својата креативност и уникатност. Песна по песна, хит по хит. Надворешната и внатрешната убавина во спој со неговата харизма, како интересниот стил кој го владе, ја освојува посебно женската публика. Секако и другите не остануваат рамнодушни, а неговото време само што започна. Денес повторно со нас Давид, подобро познат како Young Daddy. Здраво, Давид, добри дојде во бекстејдж. Ти како навика да ти стана да доаѓаш кај нас во емисија, за кратко време често пати беше дел од бекстејдж, ама ние сме тука да го потенцираме оно што е уникатно, интересно и актуелно, а кај тебе често има нешто такво. Така да, како си ти, што има ново кај тебе? Здраво, пред се фала на поканата. Чест ме што секогаш тука бекстејдж да направиме некоја ново интервју. Јас сум одлично, се надевам и ти дека си добра. Дали на вистина некоја ти додева во 5 до 2 или тоа е некоја приказна која што, од која што сметаш дека можеш да направиш интересна песна? Па, многу често се случува после журка да ми додева некој 5 до 2. Е, тоа е скрос нормално заради тоа што малце алкохол улогата ти ја менја и онда многу често на некоја девојче на која сум симпатија ми дзвони и ради неколку минати случаи се инспирирав и реков ќе направам песна, зашо да не. Кажи ми повеќе за самата идеја, ти самиот започна со идејата, како дојде до нејзиното креирање, бидејќи ти самиот ги пишуваш текстовите на твоите песни, како дојде до сето тоа? Па, иницијатор за темата беше Лазе, Лазар Цветковски, кој направи еден фанк бит и ми вика, Бруски, дај нешто да направиме као... Вика, мене ова ме подсека како некоја девојка да ми дзвони пијана. И бидејќи јас нели имав таква приказна, многу брзо ми легна текстот за 30 минути, седнав го напишав цел текст. Така да беше онака, од душа. Јас можев да забележам и дека е доста слушана твојата песна за кратко време и на трендинг листата е моментално, па како си ти задоволен од целиот проект? Дали добро ја прифати публиката, што мислиш ти? И дали твоите очекувања се исполнија? Па, песнава, пошто мене премногу ми се свијаше од старт, искрено очекувањата ми беа на место. Јас сум човек што не кем да имам очекувања, ама нели подсвесно пак ти се прават, така да имав доста големи очекувања и тоа ми се потврди со тоа што уште од прв ден ме побараа од доста радија. Секако тука сте и вие, така да таа медиумска поддршка беше тука од старт. Што нели секако за секоја песна е тука, но кај оваа песна мислам дека осетив малце поише драйв од медиуми. Исто така многу колеги од поп сцената ме поддржаа што не се десило до сега. Така да баш мислам дека песна доби доста добра поддршка. Навистина имаш поддршка од публиката, за кратко време стекна популярност и симпатија кај публиката. Дали има огромна разлика од тоа како луѓето, односот на луѓето спрема тебе пред да стекнеш таа популярност и сега? Па дефинитивно, дефинитивно тоа се осеќа, мислам дека сите се свесни за тоа. Иако мене тоа не ми се свига лично од причина што секогаш треба да си исти, ова ми е мене работа и не ми е поентата ја да се дигам облаци, иако некој од луѓето сами ме возвишуваат. И мене тоа некако ми смета. Ја најчесто не ни сакам да сум у круг кај луѓе што као ме возвишуваат, заради тоа што мислам дека нема потреба. Така да, дефинитивно има такви односи на луѓето као ти дека си фаца, нема везе. Или пак некои што претходно не ти биле пријатели, сега сака да ти биле пријатели. Има ли такви ситуации? Да, има доста такви што претходно те гледале како гле од која почнав, многу малце луѓе ме поддржува. Да бидеме реални, дури и некои најблиски, затоа веќе не ми се најблиски, се сомневале у мене, така да мислам дека од која направив нешто, луѓето беа како е, ја у тебе веројев, а не било така. Ја знам кој верувал и за тоа тие луѓе се до ден денеска тука и секако имам и нови луѓе кои сум ги запознал со тек на работа.
Ljubijana. Navika, para me sus negros, no te da dva, no te pijana, po navika.